Исламот и припаѓа на Германија, изјави германскиот канцелар Ангела Меркел, која ги поддржа протестите против антиисламското движење, патриотски европејци против исламизација на Западот или скратено Пегида. Околу 25.000 приврзаници на ова движење синоќа маршираа по улиците на Дрезден, најмногу од почетокот на неделните собирања во овој град во источна Германија. Ние сме народ, извикуваат демонстрантите држејќи пароли против емиграцијата. Некој од нив со црн флор изразуваа солидарност со жртвите од терористичките напади во минатата недела во Париз. Еден од организаторите изјави дека страшните настани во Париз се доказ дека Пегида била неопходна. До протестите дојде и покрај повиците на политичарите за нивно откажување и откако канцеларот Ангела Меркел на средбата во Берлин со турскиот премиер Ахмед Давутоглу изјави дека исламот и припаѓа на Германија. Во Германија почна да се одржуваат протести против Пегида, а синоќа во Лајпциг, Минхен, Хановер и Берлин на нив се собраа над 100.000 луѓе извикувајќи Пегида е наци пропаганда. Германија има еден од најлибералните правила за добивање азил, делумно и поради незиното нацистичко минато. Бројот на азиланти кои пристигнуваат во Германија само во минатата година изнесуваше околу 200.000 или 4 пати повеќе од 2012 година. Пегида го вознемири германскиот политички естаблишмент и најпрвен изгледаше дека ќе биде своевидна помош на евроскептичната партија Алтернатива за Германија. Но партијата сега е поделена како да се справи со ова движење. Против Пегида веќе почнаа протести и во други европски земји кои се повикуваат на верска и национална толеранција, особено по настани како терористичките напади во Париз. Во меѓувреме, турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган изјави дека реакцијата на Западот на нападите во Париз била проследена со исламофобија. Лицемерноста на Западот е очигледна, рече Ердоган на пресконференцијата одржана заедно со неговиот гостин, палестинскиот председател Махмуд Абас. Ердоган го критикуваше израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху, кој учествуваше на протестите во Париз на 11 овој месец. Се прашувам што прави таа личност која спроведува државен тероризам со масакрирање на 2.500 луѓе во Газа, изјави Ердоган. Според него нападите во кои загинаа 17 луѓе бил неуспех на француските безбедносни сили, со оглед на тоа што осомничените претходно биле осудувани.